Почитувани, Петре Шелегов ги загуби изборите за Скопје, ама си постави лифт за време на изборната кампања во својата дивоградба. Почитувани, вградување на лифт во четирикатница чини колку две годишни градоначалнички плати во град Скопје. Шилегов поставил лифт од луксузните гаражи за луксузните му возила до дивоградбата на четвртиот кат. Скопје пропаѓа, додека Петре Шилегов во 4 години изгради вила од 300 метри квадратни на Маврово, има нови возила во вредност од 130.000 евра, а семејната куќа ја претвори во зграда од четири ката на диво без дозвола за градба. Се тоа со градоначалничка плата. Фирмата на Петре Шилегов, барем според податоците за приход, е на раб на банкрот. На пример, во 2019 година имала ќар од само 5000 евра. Скопје пропаѓа, а Петре Шилегов гради во Карпош без документи, а од јавноста ги крие фирмите кои веќе половина година работат тука кај него. Почитувани, Скопје пропаѓа затоа што Петре Шилегов е посветен на личен луксуз. Скопје пропаѓа, а Шилегов гради луксузни вили за себе, затоа што гради дивоградби во Скопје, затоа што купува возен парк од 130.000 евра. Скопје пропаѓа, а Шилегов зголеми имот за речиси половина милион евра. Скопје пропаѓа, скопјани го казнија Шилегов и неговиот луксуз без документи. Нема полошо од СДСМ, за Скопје нема полошо од Шилегов.